Вчерашниот повик од ВМРО-ДПМНЕ за разјаснување на случајот Тендер и обезбедување на штипската депонија денес беше повод за реакција на директорот на ИСАР, Здравко Коцев. Одговорот на вчера поставените прашања, Коцев го даде исто така преку прашања. Дали некојаш ја имате видено депонијата? Дали знаете кој ја чуваше депонијата? Дали знаете во Македонија и светот како се чува една филтер станица? Не, и тоа не го знаете. Во изминатиот период од неколку месеци се служевте само со лаги и клевети, впрочем, тоа ви е во генот. Вашите пресои беа од типот: каде е метларката, дали е продадена, дали се потрошени 30 милиони денари за цвеќиња, дали е распишан тендер од 20 милиони денари за гориво и се така во ваш стил. Почитувани пријатели од ДПМНЕ, за идниот час, кој што ќе го држиме на 17 октомври, прочитајте ја книгата „Како се калеше челикот“. Ќе ви испрашувам.